Утро му велам на Павле Данилов. Во неделата се вратил од Португалија и сега е сместен во изолација во хотелот Ибис. Добро утро, Павле. Прво да ни кажете како патувавте, со кое превозно средство, колку луѓе пристигнавте заедно? Значи, ние вака имавме предходно набавено авионски летови до 21 март, меѓутоа од кога дознавме како ќе се затегнуваат работите, почнавме со набавка на нови билети за авионски летови и пробавме на 18 да се вратиме за прв пат, меѓутоа бевме одбиени од авионските компании во Лисабон, потоа на 19 вториот обид ни беше, на 20 третиот обид и заедно со тие на 21-4 имавме неуспешни обиди, така што на 22 успеавме преку Aegean Airlines, грчката компанија, ме примија со 3 авиони, слетавме во Атина, потоа на Крит летавме и во Солун. За од Солун со такси да стигнеме до Богородица на граница и пешки да минеме до нашата граница. И што се случи на нашата граница? Ве преземаа после вашите блиски по поминувањето пешки на границата? Не беше возможно тоа, бидејќи веќе беше полицискиот час. Ние 5 дена предходно бевме во контакт со МНР и со амбасадите, бевме организирале да ни обезбедат нашите блиски 3 станови посебно. Ние патувавме тројца иначе. 3 станови посебно да се само изолираме, меѓутоа веќе кога пристигнавме беше касно, бевме чекани од полицијата. Не примија во полициската станица, бидејќи врнешот дошли да можно да се повлечеме. И потоа бевме транспортирани после час и половина со комби и полициски патроли до хотелот Ибис во Скопје директно. Само тројца сте во хотелот Ибис или имаш информација дека има повеќе лица во изолација? Значи сигурно има повеќе луѓе, бидејќи слушаме од ходникот како доаѓа нови, слушавме истата ноќ. Потоа и другиот ден вајде имаше и некои нови, други, меѓутоа ние тројца сме заедно што патувавме. Сигурно е полн хотелот според мене. И така. Дали имате се што ви е потребно во смисла на хигиена па и храна? Да, значи имаме од првиот ден ни донесоа средства за хигиена, бидејќи никој не сме да влезе во собите, сите сме затворени на некој начин, треба сами да се одржуваме хигиената. А од вториот ден веќе дозволија и да ни носат нашите блиски ако сакаме нешто дополнително, храна или облека. Иако овде има, да речам, прилично доволно храна за преживување за период. Оле, не е лесно да се биде во изолација, особено не сам. Како го трошите времето? Предпоставувам многу разговори телефонски, но што друго може да прават граѓаните кои се наоѓаат во комплетна изолација, како што е твојот случај, што би им препорачал? Може би читање книги, филмови, па и еве ќе кажам, дури и од тоа досадува. Што се може да се направи во 2 недели изолација? Па, дефинитивно не е лесно пред се да се прифати фактот дека неочекувано наеднаш сте ставени во 14-дневен карантин, побод 15-20 квадрата кој не можете да излезете. Меѓутоа мора да се прифати општата состојба на цела планета, не само кај нас, и да се свати сериозноста, затоа што можеби човек ги носи симптомите, а не е свесен за тоа и не чувствува никаков симптом во моментот, ги носи и заразата, нели? Меѓутоа со модернава технологија и интернетот, мислам дека може да се најде доволно занимација да во текот на денот се одземе вниманието и побрзо помине времето. Така да филмови, музика, книги исто така ни достави и на нас. Може да го пополнат времето и од тука да излечеме доста поуки, да размислуваме, имаме многу време за понатака како и така. Павле, пред да ти кажам довидување, само уште мора да те прашам дали доби некаква информација за тоа дали и кога ќе бидете тестирани, бидејќи предпоставувам тестовите доаѓаат по овој изолационен период. Ние се надевавме дека веднаш ќе бидеме тестирани.
Меѓутоа, не знаеме дали воопшто ќе бидеме тестирани. 14 дена ни е кажано дека сигурно ќе седиме тука. Со тоа што најверојатно не прашува, значи, секој ден како се чувствуваме, ни мера температура најверојатно на крајот, ако некој пројави мали симптоми, според мене тогаш ќе ни дадат официјални тестови. Павле Данилов, благодарам што одвој време утринава да ни доловиш како е кај тебе во изолација, но и малку да бидеме охрабрување, па и за сите оние кои мора да останат во изолација, навистина добри совети за тоа како да го трошат времето, но и навистина е можеби добро време и да размислиме што понатаму и како во идни можни слични ситуации. Ти благодарам. Ви благодарам на вас.